Даниела Стојменова од војничкото село Трстија за непозната и болна старица се грижи како за своја мајка. Точно 5 години до денес Даниела е згрижувач на 60-годишната Перса Стоилова, лице со тежок ментален хендикеп. Адаптацијата била тешка и за едната и за другата, а и после 5 години грижата за вакво лице воопшто не е едноставна. Не сака ништо да јаде со денови. Персе, боли ли те нешто? Не. Зашо не јадеш? Неќу. Така вика. Така вика. Кој вика? Само она си знае. Не мога, те пета година тоа почна, не мога да знам кои се тие што и вика. И негош ноќно време стане, вика, тропа. Сите се испаничиме. Но времето поминато заедно не останало без влијание и врз едната и врз другата жена. Едноставно ти дава волја за живот што го гледаш ти него, дека си го довел, како е било, како оно напредва. Зашо ти да не напредваш? Да. Зашто? И мисла дека тоа само треба некој да го усети, па за да го каже. Згрижувањето на лице со тежок телесен хендикеп била заедничка одлука на Даниела и нејзиниот сопруг, а причината била тешката финансиска состојба. Сопругата имаше проблеми малку, работеше во текстилна фирма, доби како мал удар нешто, па при опоравката имаше проблеми со раката, веќе не можеше да работи и човек, што велат, мора да се снаоѓа. И сакавме, на пример, да, по наше мислење, да учиниме едно добро дело. Стојменови се единственото згрижувачко семејство во Виница, а лица на кои им треба згрижување има многу. Ги повикувам сите заинтересирани семејства од општина Виница, кои имаат лице, односно еден од брачните другари им е невработен, да се обратат во просториите на Центарот за социјална работа и да се интересираат за условите и критериумите кои што треба да ги исполнат за да бидат згрижувачи. За згрижување на немоќно лице државата дава по 8800 денари, со можност да се земат уште 4300 денари на име нега за друго лице. Сепак, не секогаш се пресудни парите. Некогаш многу поважни се хуманоста и човечноста.